во наше време, де се да беа малце поисплашени во однос на авторитети, овие денесни деца се послободни, дали медиумите си го направиат своето, тоа што може да комуницира со цел свет, со тој YouTube, со тие интерактивни игри, и за тоа се послободни, така да ние во наше време е многу постегнати, уноше некој повозрастен човек, ние во везно бехме, некој блак наклон или добро утро, добар ден, викавме, така да овие деци од наше време деца да ние шо бехме, не е баш исто. Јас повеќе ги сакам овие деца, поинтелигентни се, побрзи, брзо размислуваат и мене ми се допаѓаат овие деца. Мислам дека денешните деца за училишто ништо не ги плаши, не се толку потресени како во наше време. Ние во наше време повеќе се плашевме дали ќе задостигнеме на часи, дали ќе бидеме подготвени, дали ќе имаме домашна. Многу работи не плаше. Авторитети многу не плаше, ќе влезе директорот, педагогот еве го иде, така да овие деца се растретени од тие наши фобии и стравови од времето, така да мислам дека овие деца се по-брзи и по-моќе работи ги плашат. Одат кај што не зацртана целта, одат таму кај што замислиле и мислам дека не може нешто да ги изведе толку лесно од колосек. Во денешно време на брзо темпо на живење и нова техника што дојде и интернет, многу потешко се држа вниманието, затоа што се што се прави многу по-кратко и во секундаже и во содржина, така да денешните деца многу потешко задржуваат внимание на оние теми ние што ги сакале. Значи, овие деца треба нешто брзо, интензивно, со многу движење, со многу бои, за да им се задржи вниманието. И истото останало, да биде шарам, да биде интересно, да биде смешно. Сега се дозволени некои работи што не беа дозволени во наше време, не се внимава толку и на возраста, и на темите за возрастни или за деца, така да овие деца мислам дека ништо не ги плаши. Денешни родители барат многу од своите деца, но не поради себе, туку поради целокупниот скоп на околности во денешно темпо на живење, каде што мора да бидеш експерт за се, каде што мора да бидеш да припаѓаш негде, дали во партија, дали во некој клан, нешто, и за да биде поспремно детето, мора се да знае 2-3 јазика, разни вештини, па дури и танцување за ако се најде негде да може да танцува, дури и некои вештини со раце за ако се најде негде да може и тоа нешто да направи. Значи премногу се оптретени со разни вештини за да може да успее. Така се создаде атмосфера дека не е доволно да бидеш стручњак само во една област и таму да тераш до крај, току мора да бидеш свестран од сите области за да успееш, па токму затоа денешните деца одат, што би рекол јас, на 8 активности во 7 дена, така да во некој ден им се поклопуваат дури и по 2 активности. Денешните родители се и поисплашени од надворешната околина да не му се случи нешто на детето, па тоа мора и тоа сега да ги разнесува, за разлика од ние кога сме биле деца, сами сме одели на спорт, сами сме одели на англиски, сами сме одели на други активности, поточно не сме се ни прибирале дома по појава од себе, од своја гледна точка, со тоа што немаме ни мобилни тогаш и дури некој што не знае. Повеќе нашите родители не верува, веруваме дека се плашеле, а ми не верува повеќе дека ќе се случи, дека нема да се случи нешто лошо. Денешниот образовен систем мислам дека е квалитативно паднат. Пред се е во однос на авторитет, што е наставник, што е професор, што е директор, што е чистачка. На времето ние имаме почет кон сите, сега мислам дека нема таков почет. Дури нема ни страв кај децата и затоа не се одговорни децата, затоа се одговорни родителите, кои што, повторно ќе кажам, се под притисок на целокупната состојба во наша земја, бомбардирање на телевизија, од вести, од политички емисии, од дебати и во тој грч, тоа се случува. Значи, нашиот образовен систем треба малце да се самостори, да биде по-независен според мене, да не зависи од авторитети толку, да го тера образованието, да го тера квалитетот и да извадиме квалитетни кадри. Пошто овој простор, колку јас што сум информиран, не знам, мислам дека секогаш имало квалитетни ученици, квалитетни кадри кои што и во светот се прославувале, така да треба повторно се вратиме на тоа, да имаме квалитетни деца кои што утре ќе станат квалитетни граѓани на оваа наша земја. Новата емисија се вика Ивце Пивци и другарите. Стартува во недела на 20 октомври во 9:30 на канал 5 телевизија. Во принцип концептот е исти, студиска емисија со неколку мои деца колеги кои што настапуваме и затоа се Ивце Пивци и другарите. Во оваа емисија ќе имаме повеќе хумор, иако хуморот никош не изостанува од нашите емисии. Еве да речеме прв гост во денешната во нашата прва емисија ќе биде пантомимичарот Мето, кој што е познат по своите изведби, перформанси не само во Македонија, туку и во странство. За наредната недела ги планираме од Македонската филхармонија Лада Шопрејанова Петровска, која што е виолинистка, и Мерсика, која што е што свири на харфа, ќе имаме инструменти во студиото. Ќе сме 23 години работам со деца, не открив зошто, не можам да кажам формулата. Јас само знам дека ниедно дете ме нема погледнато од глава до пета, јас тоа го враќам исто на тој начин, се понашам исто со нив, сите деца се за мене исти, сите деца ги сакам на свој начин, колку што тие ќе се внесат во тоа што работиме заедно. Така да мислам дека мојот однос фер кон нив, однос како кон возрасен,
Децата најверојатно го сакат искрење лудно, што го пружам и што го давам, но и што го примам од нив.